Општина Штип ја зајакнува соработката со унгарскиот град Ѓонѓош. Винската индустрија и квалитетното вино кое се произведува во Штип е само еден од многуте потенцијали за идни соработки помеѓу овие два града. Целата иницијатива е на претходниот амбасадор на Унгарија во нашата земја, кој беше голем пријател на Македонија и кој во неколку наврати доаѓаше во Штип. Овој пат делегација на Општина Штип ја возврати посетата на Ѓонѓош во Унгарија, бидејќи представници од овој град минатата година беа во Штип. Делегацијата од Штип учествуваше на нивниот традиционален саем на вино, кој е познат како Денови на Матра. Имено Ѓонѓош е втор по големина регион во Унгарија, познат по своето производство на вино, а Штип располага со квалитетно вино и винари, што е еден вид на повод за продолжување на врските и соработката. Бидејќи на винскиот фестивал се одржува два пати во годината, во мај и во септември, се надеваме дека ќе имаме можност некои од нашите винари да се представат таму. Исто така, за време на престојот разговарано е за збративмување на Штип и Ѓонѓош и проширување на соработката во делот на културата и образованието, бидејќи и во Ѓонѓош има универзитет, при што е остварена е посета и на универзитетот Кароли. Исто така се разгледа можноста за збратимување на двата града и за соработка во областта на културата, бидејќи имаат фолклорен фестивал, при што се разгледува можноста за посета на наше културно-уметничко друштво на фестивалот. Општинска делегација исто така упати покана пак да дојдат во Штип и да присуствуваат на една од манифестациите, како што е Штипско културно лето, Пастрамалијада и фестивалот на забавни мелодии Макфест. Инаку Ѓонѓош е град со 35.000 жители и се наоѓа на 100 км северозападно од Будимпешта, урбан чист град со богата историја.